СДСМ се во паника. Груби беше со нив од првиот ден од кога дојдоа на власт во 2017. Учествувал или знаел за сите матни сделки, договори, преговори и слично. Човекот знае премногу. И неговата инволвираност во лотарија е само врвот на сантата мраз. Груби е како македонски Епстейн, ама не за педофилија, туку за криминал. Ако отвори душа, ако се отворат неговите фајлови, има како кула од карти да испопаѓаат сите од тогашната власт. Значи лотарија беше главниот извор на кеш за Дуи. Да ми простите на изразот цицката, од каде партијата iscicувала милиони и милиони евра народни пари. Веројатно нешто слично, како што ЕСМ и Рек Битола беа за СДСМ. Или едноставно, едните замижувале за лотарија, другите за ЕСМ и Рек Битола, ама сите со полни джебови. Но тоа што е важно, е што пола од одлуките оделени из влада, а таму седат сите заедно. Како што Ковачевски беше опфатен во пријавата за Груби, затоа што како премиер бил на седницата кога се носела таа одлука, така Груби сигурно бил присутен кога се носеле одлуки кои биле посакувани од СДСМ. Затоа сега мора да има заговор околу Груби. И не само заради тоа. Страф име луѓе заради марихуаната, заради истрагите на тендерите, заради лотарија, а паника ги фаќа што конечно почна проветрувањето на судовите и обвинителството. Ке нема кој повеќе да ги штити. Паѓа нивниот последен беден, последен зид за одбрана на криминалот, а не за носење на правда. И ако Груби пропее, паѓаат сите. Сите ќе се најдат на изветрина и ќе нема веќе кој да ги спасува.